Студентите по медицина од Штип, хирургија и гинекологија учеа од специјалисти од Америка. Двајца врвни лекари од Калифорнија и Тенеси на штипските студенти им ги пренесуваа своите искуства. Но освен усно, идните лекари имаа и практична настава. People in OBGYN. Она што јас како специјалист по гинекологија и акушерство работев заедно со моите колеги специјалисти и специјализанти во Штип, се царски резови кои што ги изведовме многу успешно и се родија здрави и прави македонски деца. Она што е другото со кое што исто така работевме и се занимававме, тоа се разните видови на хистеректомии, кои што многу успешно моите колеги ги прават во клиничката болница овде. I've given some knowledge as well. Освен совети и важни практики за студентите, лекарите од САД ги споделија и искуствата од престојот во Штипската клиничка болница на одделот хирургија. Very many people are afflicted with inguinal hernia. Она што го видовме овде во клиничката болница во Штип се голем број на пациенти кои што се оперираат, односно се со индикација за операција поради постоечка ингвинална хернија или ингвинална кила. А во Соединетите Американски Држави оваа интервенција се прави исклучиво по лапароскопски пат и тоа е некаде од 10 до 20 проценти, со огромен процент на успешност. Мене ми е многу драго што и во Република Македонија се уште како пионер, меѓутоа многу добро се работат овие лапароскопски интервенции за овие типови на заболувања. And there are many ways to fix it. And Настанот е во организација на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев. Домакин на докторите специјалисти од Соединетите Американски Држави е клиничка болница Штип. Тие се овде како дел од проектот македонски лекари кои што ќе бидат обучувани од страна на американски специјалисти, кој што проект е условно почнат од страна на Министерството за здравство и Владата на Република Македонија. Освен како предавачи на студентите, лекари од САД пред извесно време беа присутни и во офталмолошкото оделение во Штипската болница, каде заедно со своите колеги вршеа операциони зафати со нови современи методи.